ako deo od aktivnostite на овој проект. Значи вака, драги младенци и младенки, почитувани представници на компании, почитувани представници на медиумите во Република Македонија, кои ги напуштаат установите за загрижување на деца и младенци без родители и родителска грижа. Овој сајм за кариера е дел од активностите кои што ги предзема првата детска амбасада во светот Меѓаши во спроведување на регионалниот проект од дом на своја, Фром Фостер ту Проспер, како партнерска организација на Open Media Group од Хрватска, носител на проектот, а во соработка со невладени организации од Србија и Словенија. Овие активности се финансирани од Европската комисија и имаат за цел да обезбедат социјално вклучување на младинците од установите за загрижување на деца и младинци без родители и родителска грижа и оние кои што веќе ги напуштиле овие институции, како и да им овозможи нивно доближување до пазарот на труда, што ќе им овозможи полесно вработување. Воедно, поддршката во насока на успешно реализирање на предвидените активности од овој проект, од дом на своја, даде и Министерството за труд и социјална политика. На овој сајм за кариера предходеа неколку работилници, на кои младите имаа можност да се запознаат подетално со активностите кои што се значени при барање на работа. Значи, сите начини на кои што може да се бара работа, пишување на CV и мотивационно писмо, како и директно интервју, каде што кое што ќе имаат можност денеска да го практично да го изведат со нашите присутни компании во овој момент. Значи, како и да направат или директна средба со вас како потенцијални работодавачи. Ве молам, охрабрете ги младинците, немојте да бидете премногу строги. Би сакала да се заблагодарим на сите присутни компании кои се одозваа на поканата да се представат на овој сајм за кариера и со своја активности да бидат вклучени во групата на обштествено одговорни компании. Меѓу вас присутните има и компании кои веќе имаат работа на младинци од овие институции, што е за огромно поздравување и се надеваме мотив за останатите работодавачи да ги отворат вратите и да дадат можност и за овие млади луѓе да бидат дел од работните тимови на компаниите, на што сум сигурна од мојата директен контакт со нив дека тие несебично би се дали и би се вклучиле за напредок на вашите компании. Има повеќе примери на успешни вработувања на младите од овие установи, многу интернет на времето денес ќе бидат представени само неколку. Така, мојот дел до тука завршува, сега идеме до директорот, извршен директор и основач на детската амбасада Меѓаши, како и резултатите кои што ги очекуваме од овој сајм. Добре, Даниела. Зошто сме денес тука, ако забележувате, присутни се младинки и младинци од Есо е детско село, 11 октомври, установата за загрижување на деца и без родители и родителска грижа и загрижувачки семејства кои водат континуирана грижа за децата. Но тие по 18 години имаат потешкоти за нивен самостоен живот и впрочем затоа и нашето лого е од една стапалка до една чев, еден чевел децата да се осамостојат и да не бидат зависни ниту од родителите, ниту од државните институции. Ако тоа можете многу вие социјално одговорни компании да им помогнете, затоа што имаат соодветно образование, тие се дисциплинирани, вредни, знаат, умеат и можат да помогнат во раст и развој на вашата компанија. Да се биде социјално одговорна компанија не значи само да се остварува профит и да се води грижа само за потрошувачите. Туку треба да се води грижа и за заедницата, потребите на граѓаните, секако и децата. Ова е ранлива група на деца и ние ми треба многу голема поддршка од нас. Значи, сепак да се биде дете без родител и родителска грижа, а без поддршка од државата, државните институции, социјално одговорните компании, за нив е голема потешкота. Многу е важно да им помогнеме во нивното вработување и токму затоа денеска вие треба да ги отворите вашите срца и врати и можности да им објасните како тие по завршувањето на средното образование и високото образование може да бидат дел од работниот тим од екипата на вашите компании, да придонесуваат во вашиот развој и да бидете вие многу предпознатливи пред граѓаните со многу помалку средства за реклама во телевизиите и радијата ќе помогнете вашиот
имајќи време да биде препознати како социјално одговорна кампања, доколку работите од оваа категорија на младинци, отколку да ја рекламирате вашата социјална одговорност. Во пракса е тоа многу битно. Затоа се радувам што дел од компаниите кои се присутни тука веќе имаат работено младинци и младинки од овие институции, а ги охрабрив исто така младинците и младинките после оваа пресконференција да ви придат и да ги препознаат нивните интереси и потреби, а воедно и вие вашите можности за нивно вработување. Значи, нашиот апел, како прва детска амбасада во светот меѓаш, е навистина дека треба максимално заеднички да водиме грижа да ги вклучиме овие младинки во редовниот образовен и работодавачки однос, затоа што без тоа тие не се во можност да самостојно ги извршуваат секојдневните финансиски обврски кон државата. Иако дел од нив веќе имаат обезбедено станови, но за тоа треба да плаќаат кирија, вода, струја и други издават и други финансиски средства кои ако не се вработи не може да ги покријат. Благодарам. Ти како останува во смисел останати активности кои што ќе бидат проведени за овој проект. Туку затоа се ја преметнуваме на една навистина млада личност која што е... Благодарам на предишна повикост да бидам дел од вашиот сајм, господин Змејанов, с него голем поздрав на почетокот за колегите на вашата организација, бидејќи реално представуваат еден обществен фактор кој реално ги инспирира нашите компании без разлика дали се тоа од приватниот сектор или од јавната администрација да преземаат соодветни действија и мерки за да се подобрат животите на овие дечиња кои се не по нивна волја останати без родителска грижа. Спортскиот центар Борис Трајковски е трговско друштво основано од државата, отворено е во 2008 година и денес број преку 16 спортски објекти во рамките на комплексот, а официјално е регистриран за преку 25 олимписки спортови. Комплекс како спортскиот центар Борис Трајковски на Балканскиот полуостров нема уште еден, така што и Македонија веќе има со што да се похвали дека е број во регионот. Работиме рентабилно, не сме на трошок од бюджетот на Република Македонија, туку содржуваме попат на самофинансирање од пласман од услугите кои ги нудиме. Зошто сум тука на денешниот заем и на работилница, бидејќи сакам да посочам два примера во нашата структура од вработените, кои се останати, кои се вработени кај нас, а се пораснати во домот 11 октомври и се излезени од домот 11 октомври. Истите две лица макотрпно се инволвирани во целиот работен процес и истите имаат желба за работа многу повеќе од сите останати вработени во секторот каде што се тие вработени. Ние структурално сме поделени на повеќе делови, односно на повеќе сектори за водењето на нашиот менеджмент, но овие две лица се припадници на општиот сектор, односно лицата кои го водат одржувањето на хигиената и транспортот на оние спортски реквизити кои се потребни за одржување на нашата примарна дејност која е спортот. Тоа секундарна дејност е културата, така што и во тој дел се истите инволвирани. Ние работиме 7 дена во неделата по две смени, а согласно законот за работни односи овие две лица имаат еден слободен ден и 6 дена во неделата се на работа токму во спортскиот центар Борис Трајковски. Мотивацијата кај овие две лица е поразлично од било кој од останатите работени, како што кажа, бидејќи истите се благодарни на тоа што животот им бе дал наспроти оно искуство кое го имале во домот, мислам и во домот сигурно согласно сите социјални мерки и вредности кои ги налагаат сите законски норми во Македонија, преку воспитачите тие се едуцираат преку нивниот образовен процес и слично, но тука веќе ако во нив се во работен однос и колегите може кои имаат веќе работено да ме поддржале, тие воспоставуваат начин на пријателство кое што го нема помеѓу луѓето од секојдневниот живот, зошто бидејќи ако за некои вредностите се од материјален аспект повеќе кај овие лица вредностите во животот се гледаат од различен аспект, така што еден минимален придонес кон нив би значил да споредам народно кажано брдо и планина. Понатаму што би можел да кажам интересно околу нив, повеќе се разговорни од обичните кога станува збор за некој неразбирање на работа, емоциите им се на повисоко ниво, но тоа е сепак заради психичкиот развој кој ги имале во детството. Во детството би сакал да потенцирам дека во 2006 година владата на Република Македонија од овој состав со благењата на премиерот Никола Груевски влезе
секое трговско друштво основано од државата треба да има вработено минимум по едно лице од ваков карактер. Така што освен во спортскиот центар Борис Трајковски, јас сум видел и има примери на во другите јавни институции како тие се вработуваат и работат во редовен работен однос. Нормално заради несоодветен третман од воспиташките во некои од домовите, некои лица се со помали социјални разбирања за корисните социјални тенденции, но би посочил дека тоа е во мала процентуална застапеност и тоа на сите присутни тука треба да им е еден кураж и позитивен импут да ви биде пример како вие треба корисно да се однесувате надвор, а откога ќе влезете во работен однос, дека ќе треба посериозно да ги сваќате сите обврски кои ќе бидат таму, бидејќи една мала грешка може за кратко да уништи се што сме добиле во животот. Овие со Владата на Република Македонија, освен тоа што преземе вакви мерки, се градат социјални згради, кај што овие деца имаат простор да добијат и кров над главата, а веќе се пополнати сите капацитети, но има информација дека и година се продолжуваат овие проекти. Во Скопје капацитетите се веќе реализирани, односно детените проекти, така што сега се планирани реализација на социјални згради станови за лица без родителска грижа и надвор од Скопје. Интересно што би можел да посочам од аспект на нашата дејност, како што кажа во секундарен аспект е културата, секоја година спортскиот центар Борис Трајковски организира и еден хуманитарен концерт кој се одржува до крајот на годината, односно пред новогодишните празници, кога постои опорија, кога сите се останати на ноќен живот и излекување. На минатиот концерт кој го организирате на минатата година, успеавме да собереме средства по пат на телефонски јавувања и средствата ги насочивме кон домот 11 октомври, со што успеавме да собереме средства за да ја одновиме и модернизираме зградата на оваа јавна установа, која што не беше променет ниту штраф од екстериорен аспект цели 30 години од која е отворена. Така што денес чинијата благодарение на хуманата свест на граѓаните не е заради нашата дејност, добија нов дом, преку министерот за труд и социјална политика пред две недели да го пуштиме во потреба, така што голем дел од чинијата беа премногу задоволни, бидејќи веќе има една нова енергија која се шири по јавната установа домот 11 октомври и исти да имаат подобри услови за живење. Оваа година нискиот концерт ние планираме средства да ги насочиме кон обнова на манастирот Свети Јован Пигорски, а до година може веќе да се размислува за обнова на домот во Бртво, бидејќи имаме голем број барања за манастирот Свети Јован Пигорски, така што оваа година се одлучивме да действуваме према црквата. Се што можам да кажам е да продолжите во едина и понатаму со вашите активности на вистина инспирирате, постојат хумани луѓе кои имаат социјална свест дека треба да донесуваат, така што се надевам дека и година ќе се организираат вакви работници и стајани, каде што ќе може да се дебатира и дискутира од аспект на како тоа можеме заеднички да го подобриме животот на овие ранливи категории. Ние, освен значи, сите дејности до сега што ги имаме преземено за да го подобриме живењето, за време на летната сезона во соработка со домот, сите дечиња кои живеат таму ги носиме на бесплатна обука по пливање и по ватерполо во нашата школа за пливање, бидејќи истите со тоа ќе добијат и сертификати со кои што ќе можат да работат во парковите широк светот како спасители, односно и лайфгарди, каде што за еден час работа се взима убава денеца. Така што доколку и тука има заинтересирани, би ве повикал да дојдете во базенот во состав на спортскиот центар Борис Трајковски секој ден од 4 часот, од 16 часот до 17 часот. Има простор за вас, така што информирате ги вашите воспиташки или вие, како граѓани, можете да дојдете и слободно да се приклучите кон нашата програма. Тоа е секој ден од понеделник до сабота од 16 до 17 часот. Така што толку од мене, додека има некој прашање, не би можел да одговорам. Толку не, директор, ви благодарам уште едно што поканивте да бидам дел од денешниот настан и видим да ви сакам да го имам престор. Благодарам. Ни одговор и се надевам дека делот од овие работи кои што ви кажам да ги взимат во обзир на обработување на овие моменти. Во овој момент вие
сакала да ви го представам поранесен во јавното предпријатие Градски паркинг, еден од вработените, како што имам информации во од оваа целна група, што е за поздравување, и би сакала во овој момент да ни се обрати и Ердоган Камбери. Најпрво да ги поздравам присутните компании, кои покажа мене свест домот за безродители. Ја ќе ви кажам еден пример кој го направи Градски паркинг со деца од безродители. Во 2005 година се отвори компанијата Градски паркинг, првиот директор на Градски паркинг. При отварање одлучи да вработи деца од домот за безродители. Нормално почна со мене, па заврши со 6 вработени во Градски паркинг како деца без родители. Истиот примерок сакам исто да им порачам да го направат и другите компании, присутните и останатите, нормално приватни и јавни предпријатија. Тоа ќе придонесе за децата како ранлива категорија и ќе биде во добра полза за нив, затоа што ние некој од тел поседуваат станови држави, социјални, па така да ќе може да ги плаќаат нивните придонеси, тоест трошоци во стамбеното прашање, а и нормално ќе може да се да обстанат со тие средства кои ќе ги добијат преку компаниите што ќе изградат желба да ги вработат. Нормално децата ние, како безродители, имаме чувство за работа и сме спремни да работиме и тоа е пример како Градски паркинг кој го направи, кој се доста задоволен од Градски паркинг, а и они се задоволни од нас. Како деца безродители, вредни и одговарат на нивните барања работодавците. Толку од мене, нека го направат истото и другите компании, ќе видат колку сме ние вредни, колку сме добри и одговараме на вашите барања. Ве поздравам. Нема ништо позначено од овој говор директно од срцето и од искуството, така да оставаме сеја на работодавците, не само што се во овој момент тука присутни, него и на сите останати кои што не следат преку медиумите. Накратко би сакала да ги споменам само компаниите кои што се денеска присутни. Никој од нив потврдија присуство, но се од Агенција за вработување на Република Македонија, Спортски центар Борис Трајковски, Сојуз на стопански комори на Македонија, Жижова Дојев. Младите со наполнети 18 години кои ги напуштаат установите за згрижување на деца и млади без родители и родителска грижа се соочуваат со неможноста да најдат вработување. Без знаење на странски јазици, основни компјутерски и комуникацијски виштини, возачка дозвола, тие не се конкурентни на пазарот на трудот. Со тоа нивната екзистенција е сериозно загрузена, а не може да им излезат во пресред сите оние на кои останатите младинци можат да се потпрат, родителите, роднините и пријателите. Токму поради ова беше реализиран сајм на кариера на кој беше овозможена директна средба на компаниите и младинците кои ги напуштаат установите за деца без родители и родителска грижа. На сајмот на кариера свое обраќање имаше Драги Змијанец, извршен директор и основач на првата детска амбасада во светот Медјаши. Значи, сепак да се биде дете без родители и родителска грижа, а без поддршка од државата, државните институции, социјално-одговорните компании, за нив е голема потешкота. Многу е важно да им помогнеме во нивното вработување и токму затоа денеска вие треба да ги отворите вашите срца и врати и можности да им објасните како тие по завршувањето на средното образование и високото образование може да бидат дел од работниот тим од екипата на вашите компании, да придонесуваат во вашиот развој и да бидете вие многу предпознатливи пред граѓаните со многу помалку средства за реклама во телевизиите и радијата, ќе помогнете вашиот имиџ и бренд да биде препознатлив како социјално одговорна компанија доколку работите од оваа категорија на младинци, отколку
да ја рекламирате вашата социјална одговорност. Во практика е тоа многу битно. Затоа се радувам што дел од компаниите кои се присутни тука веќе имаат работено младенци и младенки од овие институции. На овој сајм беше присутен и Ратко Капушевски, директор на спортскиот центар Борис Трајковски, кој потенцираше дека овој спортски центар им излегол во пресрет на младинците од ранливите групи, така што веќе има 20 вработени, како доказ дека сепак и за овие деца кои растат во домови може да се вработат и Ердоган Камбери, младинец поранешен штитеник во домот 11 октомври, кој сега е вработен во ЈП градски паркинг. Тој задоволен од својот работодавач ги будреше своите пријатели кои се третираат како младинци од ранлива категорија, дека и за нив постои можност да бидат вработени без разлика дали станува збор за приватна или државна институција. Тој додаде и дека не е единствениот штитеник кој е вработен во градски паркинг, туку вработени се уште 6 мена. Со спроведувањето на сајмот на кариера, младите достановите за згрижување на деца без родители и родителска грижа добија повеќе информации за текувните потреби на пазарот на трудот, за компаниите и нивните политики на вработување, за трендовите на вработување во целина, како и за значењето на образованието и практичното искуство со цел обезбедување на подобро работно место.